Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Штипјани докажаа дека знаат да ја препознаат вистинската вредност. На фер, слободни, демократски и пред се здравствено безбедни избори за градоначалник, граѓаните на Штип му ја дадоа довербата на кандидатот на СДСМ, доктор Сашко Николов, и јасно покажаа дека се за напредок и развој, за грижа и поддршка за сите. Штипјани кажаа да за решенија, одговорност и просперитет и не за опасност и нестабилност. Со освоени речиси 12.000 гласови, СДСМ доби повеќе гласови од предвремените парламентарни избори пред 4 месеци. Токму ова е потврда за сите наши политики, потврда за квалитетот на кандидатот кој од Штип ќе направи дом еднаков за сите граѓани. Почитувани, народот ги порази сите блокади, бојкоти, хистерии и деструкции на Мицкоски. Народот јасно кажа дека не сака кочење и блокади, туку сака напредок. ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски немаа храброст да се соочат со противкандидатот, да се соочат со граѓаните на Штип и кукавички, без да учествуваат на овие избори, правеа опструкции со цел да наштетат на процесот, но не им успеа. Штипјани решително гласаа за концептот кој оди по европскиот пат и ја поразија деструктивноста на ВМРО-ДПМНЕ. Граѓаните на Штип испратија јасна порака и до бојкотирачот Мицкоски. Граѓаните го казнија неодговорното однесување на ВМРО-ДПМНЕ, избраа грижа, одговорност и стабилност, а не блокади, бојкот, лаги, стравови и хистерии. Без притисоци, уцени или закани, како во некое режимско време на кое се сеќаваме, граѓаните застанаа за чесната понуда и програма на СДСМ и доктор Сашко Николов. Политиките на СДСМ со проекти, капитални инвестиции, грижата за граѓаните направија пресврт во истокот на државата, кој е веќе бастион на социјалдемократијата. Ова е уште еден пораз за ВМРО-ДПМНЕ, за деструктивноста на опозицијата, која нема став за ниту едно клучно прашање. Граѓаните избраа демократија, развој, напредок со СДСМ, а Мицкоски останува сам на браникот на криминалот. Благодарам.